сите најубави представи, најубави концерти тука се одвива. И тука ми помина младоста, го сакам, ја сакам универзална. И се израдував кога видов дека се адаптира и се обновува. На ова денеска што се случи, малку е трагично. Трагично за градот, за народот, за Скопје, за Македонија. Пред 50 години од земјотресот навака, тука не беше собиралиштето за секој настан. И тука близко во центарот секој беше, ама ова е жалосно што толку години пропадна. Не гори само објектот универзална сала, город спомените. Гори местото каде што се одржувале многубројни манифестации со кои генерации наназад растали и присуствувале токму на истите манифестации. Гори символот на Скопје, символот на државата, символот на солидарност. За десетина минути пламените јазици ја голтна внатрешноста на универзалната сала. Црн чад ги вознимири граѓаните. Утро во 9:45 во СВР Скопје бил пријавен пожарот. Приведени се тројца градежници кои изведувале работни задачи во тој момент. Екипи на Евана го прекинаа снабдувањето на електрична енергија за да не се прошири огнената стихија. Жртви нема. Купно интервенирани со 9 противпожарни возила со 24 пожарникари. За релативно кратко време, благодарение на пожертвуваноста на колегите, пожарот беше ставен под контрола, иако имавме висока температура во самиот објект. Две жени кои биле од соседните згради завршија на токсикологија, бидејќи вдишале чад, но се во стабилна здравствена состојба. Обично кога се работи за труење кои што се надвор, концентрацијата е релативно мала и релативно брзо испарува во околината. Причините за пожарот дополнително ќе се утврдуваат. Од фирмата изведувач тврда дека горела стара конструкција. Имаме среќа што целата инфраструктура внатре, од столчиња, сенски технологии и така дали, извадена надвор и гореше сега уствари старата конструкција на старите верици, зидови, плочки и така дали. У глобала, моите инженери ние денеска немавме никаква дешаванка на самиот објект. Душко Поповски, поранешен директор на универзална сала, вели дека првата информација која што е примил кога станал директор била дека сличен проект во Бугарија изгорел за 7 минути. Искрено сум вознемирен за тоа што беше синоним за сите луѓе во Македонија, значи веројатно најпознатиот, најпрепознатливиот објект, попрепознатлив и од старата железничка и од Золушка градина и од сите објекти во оваа држава, мислам дека за универзална сала сите знаеа затоа што за незиното време траење на работа поминати се повеќе од 6 милиони посетители. Реконструкцијата започна од времето на екс-градоначалникот Петре Шилегов. Се работеше краток период пред локалните избори во 2021 година. По доаѓањето на градоначалничката функција на Данила Арсовска, градежните работи беа стопирани. Денеска Арсовска согласи на социјалните мрежи обвинувајќи дека таа и претходно тврдала дека има пропусти и проектот не е безбеден и е погрешен. Две години укажувавме дека додека не се обезбеди нов проект и сериозна ревизија на градбата која е спротивна на проектот, дека нема шанси никој од градот да ја потпиша градбата и да продолжи било каква реализација. Советниците во Советот на град Скопје на седница во јули 2023 година одлучија Министерството за култура да ја превземе универзална сала и нејзината реконструкција. По неколку месеци мистериозно гори универзална сала. Министерката за култура вели дека ќе ги почекаат извештаите кои треба да откријат причината за пожарот. Направена е материјална штета која што најбрзо ќе се утврди колкава е таа штета и ќе се пред да се продолжи со градба. Утрово гореше символот на солидарност, култура, љубов, душата на Скопје. Останува отворено прашањето. Дали универзална сала која беше посакувана од сите повторно ќе се издигне како Феникс?